Добро утро, почитувани гледачи. Вие гледате Слободен печат. Ова се минутите посветени на културата, уметноста. А денеска моје задоволство и огромна чест е да имаме еден човек кој што веќе повеќе од 5 децении се занимава со она што се вели уметност и оставање на сериозен културен печат во нашето општество. Актер, режисер, државник, обштественик, Благоја Чоревски... Сопруг, татко. Тоа се исто така титули важни. Добро утро, добре дојдовте во Слободен печат. Добро утро, добро ве најдов, благодарам за поканата. Бидејќи сум прв пат тука, сум пријатно изненаден. Драго ми е. Од амбиентот, од луѓето. Драго ми е што ја прифатите поканата. Со вас секогаш има што, зашто многу да се зборува, меѓутоа последниот повод е вашата награда 13 ноември за исклучителни достигнувања во областта на културата Скопје, Македонија и па пошироко честитки за наградата. Благодарам. Ако зборуваме за награде, ви имате многу добиено во животот. Да. Е сега нема да ве прашам која ви е најдрага, ќе ве прашам дали важи она можеби клише кое што го зборуваат, меѓутоа дали важи за вас дека најдрага е она од публиката, односно аплаузот. Апсолутно, не тоа. Тоа е суштината на живеењето на актерот. Так. На сликарот е изложбата, колку повеќе посетители на изложбата. Така да, апсолутно е тоа, да. Иако овие се некаква потврда за она што сте работеле. Да, за сето тоа што си го правил. Така. Дека го оценат квалитетот кој што го носи со себе. Се разбира, мојата професија е колективен чин, не е како вашиот, но во тој колективен чин мора да бидете сите заедно, за да бидете едно цело. Така. Така да, апсолутно, и колку е моја, тоа е награда на моите колеги, на мојата фамилија. Сигурно. Да. Кога веќе ја споменавте фамилијата, ајде вака, нема да одиме со ред по прашањава, како ни тече разговорот, така ни тераме. Да. Кога веќе ја споменавте фамилијата, колку беше важна поддршката од фамилијата? Вие се уште имате сериозно добра поддршка од сопругата, се разбира децата, ве немало, сте отсутствувале на патувања. Да, апсолутно, апсолутно. Па, јас морам да кажам дека жена ми во суштина е таа оаза на мирот каде ја што сум доаѓал, нели? Не сум имал никакви проблеми со децата и тие немале со мене затоа што она била непрекината со нив. Ми дозволила да бидам ова што сум денес. Така да, тоа нема нешто со кое што можам да се заблагодарам, освен со мојата љубов, со мојата верба кон нејзе. И кон целото моје семејство се разбира. Веројатно, вие немате документирано до сега колку улоги имате позади вас. Меѓутоа, оно што е интересно, јас го знам, веројатно и повеќето од гледачите знаат дека вашата сопруга Магдалена знае да си собора си колекционерција на интервјуа, на фотографии кои што излегувале. Се уште имаме прилика во печатеното издание на Слободен печат да имаме такви интервјуа. Имате ли, ви кажува ли од прилика колку позади себе имате оставено? Она ги сече тие, имаме да пластична голема и ги става там. Значи, она на сите мои колеги, кои што има и сечоци во тоа, која ќе им даде од 2002, од 1998 година, они се чудат. Да. Дома е, дневната соба има купишто од весници, она секој дневно ги превртува и се што има го сече, го става во најдната папките тие што се силиконски. И кога има, кога ќе отидеме на премиера нова, јас ги делам на нив. Тоа е представува убаво тоа, знаете, затоа што на времето имаше пресклипинг во таа наша прекрасна држава Југославија. Сега тоа не знам дали има во Македонија, но еве жена ми е еден благороден пресклипинг за моите колеги и за мене. Да, секако, секако. Да се подсети човек на тие времења е убаво. Ајде веќе кога ги спомнуваме. Сте југоносталгичен, ви фала тие времења? Апсолутно, јас сум југословен и затоа сум носталгичен. Да, да. Да. Нели, што беше различно од тогаш до сега? Можеме да направиме една паралела? Различно беше поголема, да кажам условно, од сега слобода. Движење имаше поинакво движење, имаше повеќе средства. Со една плата одеа цела фамилија одеше на одмор, да не, сигурно не одеа на во Монако или не знам каде, но
во Југославија да. Сигурно до Бар, до Бари, ќе отидат, ќе поминат до Херцег Нови, до Дубровник. Не месец дена, али 7 дена да. Сигурно. Так. А во однос на театарот? Во однос на театарот имаше пари секогаш, знаете. Ако, еве, да се пофалам, можда јас сум единствен од директорите во тоа време, кои што говорам за Македонија, можда и пошироко, кои што имаше 5 англиски актери од театарот на Корин и Ванеса Редгрейв. Се уште сме пријатели, да речем, со Ванеса Редгрейв. А, 5 нивни актери дојдоа кај нас, имавме договор дека која ќе изиграме кај нас 20 представи, одиме во Лондон и играме 20 представи. За жал, која требаше да одиме во Лондон, не ни дадоа пари. По тие работи некако е многу слично со ова денешно време. Имаше пријателства големи, имаше луѓето кои што има предпријатие и ова знаја, беа дарежливи кон тоа. Иако ништо не добиваа од тоа. Може би некоја, да речам, реклама на телевизија, на плакатот, на програмчето. Се играа многу представи. Да речеме, Булва Вуво, јас си играв непрекинато додека не се симна околу 23 години. Непрекинато. Секоја, не секоја вечера, али секоја втора, сигурно, ја игравме. Колку изведби има, знаете? А има околу... Јас што ги знам е се околу 333. А тоа патување надвор од театарот, зборам само за театарот, надвор од театарот има сигурно едно 450. Таја и Солунски патрди се едни од најиграните. Три представи се многу играни. Солунски патрди, Булва Вуво и Свадбата на Дарко, Свадба. Так. На Васил Илјовски покојни. Ви имате многу театарски улоги, меѓутоа имате играно и на филм, телевизија, кабаре, театар Челево Кјоше, радиодрами. Да. Имате ли умилен формат? Не. За мене се е предизвик. Предизвик беше кога ме викна, ми беше голема чест кога ме викна во Хихирико, така да останам се до неговото затворање, присилно затворање од органите на тогашна Република Македонија и сегашна Република Македонија. Но, за жал, така беше тогаш. Не сакаа многу политичарите да ги критикувате, макар да во светот тоа им представува некоја одскочна даска, да речем, за тоа, за популярност и за ова. Тука не сакаа прво ни јас им на ВМРО, после дојде на власт СДСМ и оние продолжија таа работа. Се бадеа со хонорара, хонорарите беа смешни, не сакам да ги кажам. Да. Какви беа, но тоа да, така беше. Замислете, јас во тие 35-6 години во кои што беа во Хехирико, сум играл со мојот кум, со Прличко, со Чичко Тодорче, со Шишман Ангеловски, со Божо Софронијевски, со Цеце Трпковска, со Таска Балабанова и ред други, нека ми извинат некои што нема да ги спомнам. После останавме една цела група, меѓу кои беа Дади, Владимир Ангеловски, Емин Унджел, Ванчо, Гоце, јас, Стојна Костовска, Кате Крстева, така да, бевме едно семејство во тоа Хихирико. Да не говорам за радиодрами, кои што ги снимавме. Се уште стои во студиото, стојат на времето, ги правеа за шумови, тоа беа, да речеме, кога отвараш врата, затоа што немаше тогаш, сега имате... Сема има ефекти. Да, ефекти, да. И ние отваравме врата, значи бевме и вратари, затваравме прозори да бидат, да кажам, оригинални тие звуци. Се уште стојат во долното студио, тоа е околу две нивоа под Вардар сме, или ниво и пол под Вардар, тоа е студио. Така да, многу убави спомени има. Убави времења, убави спомени, да. Контактирате со оние кои што се се уште меѓу нас? Да, се уште. Сега последната представа ни беше Птица со главата меѓу нозе на Коле Ангеловски, што е многу интересно и многу чудно. Коле славеше 60 години непрекината работа во театарот, во филмот, а јас славев 50 години. Так. Тоа е многу. Тоа е пола век.
Па одлично, да, чинам. Секоја чест. И вие, иако сте од 2012-та чинам во пензија, се уште активен актер. Мора да споменаме произведбата на Среќен мртовец, која што на 2 декември во Домот на армијата ќе имате со независниот театар Отпишани. Кажете ми за таа соработка? Па таа дојде случајно. Случајно ми падна во раце тој текст. Се запознав со Ангеловски Марија. И го замолив да ми ги даде текстовите, читајќи од сите негови текстови, овој ми падна одма за, за срце, за душа. Накратко се работи, тоа е денес, сега се случува на многу од нас, ни се случува кај што вадиме лични карти, уверенија некакви. Да. Е, сатира? Тоа е, случајно доаѓа, па трагикомична. Трагикомична, така. Доаѓа поштар и носи писмо и вика, жена го праша што е, бе, писмо, е, она го отвара, почува да се смее, што се смее, ти си мртов, вика. Како е мртов? Не ме гдеш дека сум жив. И ќерката прашува, кој е мртов? Да, бе, не го лажи детето, жив сум. Вика, сега, Живко Младеновски се вика, да, ти се ќе тргнеш и ќе одиш од шалтер на шалтер за да извади, за да ти дадат дека си жив. И таа голгота негова трае, како што на многу луѓе кај нас трајат во, во Македонија и на Балканот повеќе. И на крајот се случува, пак доаѓа поштар, го носи писмото, го чита жената, а он е веќе 3 или 5 години починат. Дека погрешка нели се дало такво, такво решение, а сега ми, ми даваат решение дека сум жив. Така. Е, тоа е тоа трагикомичното, тоа е тоа трагикомично, гротескното, фарцичното, како сакате. Во представата соработувате со прилично млада екипа? Па да. Да. Јас сум најмладиот, под другите се сите постари. Сите се постари. Да. Кажете ми, вие сте од театарско семејство. Да. Имавте ли кому да пренесете, освен еве вака на помладите колеги? Имаше, се пројави ли интерес ја, некој за... Не, ако мислите од керка ми, вашата именјачка, не. Да. Не. Ниту керка ми, ниту син ми. Јас сум многу среќен татко што не тргна. Зашто во Македонија се она што е родителите што се успешни, што биле, тешко нивните деца можат да ги достигаат тие работи, затоа што... Аха, и ако вас ви успе? Па, добра, јас сум среќен многу, затоа што не се во мојата професија, затоа што е доста напорна, доста тешка, не секојдневна е, многу е убава, ама е доста напорна. Так, так. Добро, сепак, она што е задоволство како... како татко е тоа што без оглед на тоа што избрале се успешни. Апсолутно, они си се, ќерка ми е новинар, син ми е IT информатичар. IT информатичар, така да си имаат во свој свет си живеат и јас баш сум среќен дека е тоа така. Иако внука ми се извинувам, внука ми од брат ми ја продолжува лозата наша. А, така, добро. Илина Чоревска, која што е во Битолскиот театар, таму и брат ми зема пензија. Да. А ние, всушност, е, да си се пофалам, нели, ние во Македонскиот театар сме непрекинато 78 години. Браво. До ден денеска. Татко ми е еден од основачите на Македонскиот народен театар, игра во првата представа Платон Кречет, заедно со Илија Милчин, заедно со Добрила Иванова Чабрич, така. Со многу тие ентузијасти кои што го направиле тој. Еден од првите подписници е на званичен договор со државата Народна Република Македонија, а претходно играл во трупата Боеми на Петре Прличко на мојот кум, каде што јас во, ако се сеќавате, имаше една серија Комедијанти, јас го играв татко ми, трагичарот го играв. Да. Така да, мајка ми е исто една од првите кукла, кукле со Светлана Малахова во првите престои, така. Голема историја, тоа треба да седнеме едно 2-3 години, да ме распрашувате, да пишувате, да. Тоа треба. Ама и треба да серија да направиме, една долга серија на македонската
телевизија. Да, да, тоа е навистина долгогодишно искуство, како од вас и вашите предци. Кажете ми последното искуство на филму, што тоа да го споменеме, Кајмак. Последното, да, последната, манчески, да, ме викна и ме викна, сега ме викна, тоа е многу мала улога. Но он сакаше да бидам присутен тука баш за таа сцена. Таа е само една на се случува на пазарот, една сцена. И се кажува едно две-три реплики. И мене баш тоа ми прави некаква да речеме за разлика од Врба каде што имаме една поинаква улога, мата и таа е епизодна, но ми прави голема чест што ме викна манчески. Да, еден светски режисер, јако тука се што е добро надвор тука не чини. Тука не чини, да, тоа е како некое напишано правило. Не, тоа е некое знаете, постои македонец и во лошиот смисол на зборот македонче. Но македончиња имаме. Да, да. Така да баш јас сум од тие типови, мене тоа ме храни во позитивна смисла на збора. Знаете, кога ќе дојде некој стручен од надвор и кога ќе ви даде награда какви што сум ги добивал, ето тоа ме прави така малку по кога седнувате во фотеља, баш убава фотеља. Ве подсетува на тоа што сте, само ве подсетува, не дека вие крева вредноста. Да, да. Една потврда дека на вистина сте некаква вредност. Како не? Да. Тука сме да го афирмираме, оно што е добро, а вие дефинитивно повеќе од 5 децени го потврдувате тоа. Јас ви благодарам во име на целата публика за оно што сте го оставиле за сите нас, во наследство, и ви посакувам многу здравје пред се и да бидете уште долго активни на сцена. Јас ќе бидам се додека ме држат нозете и умот. Ако има умот, ако работи, не е проблем. Така. Ви благодарам на поканата, баш ми беше чест, јас сум прв пат овде, кога се чувствувам како да сум бил 100 години. Нели? Да. Ви благодарам и на убавите зборови, се најубаво. Ви благодарам и вам за вниманието кое што го оделивте да не следите, останете со Слободен печат.